Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, прво ви благодарам што се денеска со нас во едно од најсиромашните мала во Република Северна Македонија. Денеска сме во Шуто Ризари да заедно покажеме навистина солидарност на дело, да покажеме резултат кога сме заедно, дека е можно да паралелно и по пат на донации, покрај државата, општината и сите други јавни институции може да се решават одредени акутни проблеми на граѓаните. Денеска сме овде да на дело видиме практична реализација на 6 улици, каде што благодарение на фирми донатори, а под раководство на пратеникот Самка Ибраимовски, каде што обезбедивме решавање на периферен дел од Шуто Ризари, каде што условите беа далеку под стандардите. Живеа деца, одеа во калта, се враќаа од училиште мокри и слично. Денеска тоа е решено. 6 улици се поплочени, целосно решени, со нова инфраструктура која што апсолутно дава и можност на функционалност во решавањето на идната атмосферска канализација во Шуто Ризари, каде што градоначалникот и општината аплицираа и веруваме дека во текот на летото ќе почне со нејзина реализација. Овде се реализираат и многу други проекти, се надеваме првата полициска станица уште во мај ќе биде отворена, затоа денес ке министр за внатрешни работи со нас, таму објектот е при крај и верувам дека ќе можеме средината на мај да го отвориме, но тогаш да се отвори детската градинка, спортската сала и други проекти кои ще се реализираат овде. Драго ми е што навистина фокусот покрај растот и развојот на државата внимателно ни е насочен кон најсиромашните, кон оние на кои што им треба неопходна инфраструктура и за која што реализација работиме сите ние здружено заедно. Секако, 2018 година реализиравме и од државните пари големи инфраструктурни проекти во 11 општини. Едни од реализациите се овде на две улици. Едната улица е Виетнамска, другата улица е Волт Дизни, кои што беа предвидени во програмата. Едни од проекти е 1.400.000 денари, другиот е 820.000 денари. Но такви проекти се реализира во Битола, во Кочани, во Делчево и во останатите се вкупно 11 општини. Ова година за комунална инфраструктура имаме нови 20.000.000 денари, во тек е постапката под раководство на министерот за имплементација на стратегијата за ромите, господинот Музафер, кој што ја координира целата постапка. Целта ни е државата, општината и сите јавни институции да не бидат единствената наша надеж. Сакаме да апелираме и до сите други деловни луѓе, бизнисмени и компании кои што може да помогнат, да ни помогнат во делокругот на тоа што можат, за да можеме паралелно на повеќе траки да работеме, да навистина да го унапредиме квалитетот на инфраструктурниот живот на граѓаните од Шуто Ризари, но и на по сите други ромски мали кои што ги имаме ширум државата, кои што и како сите знаеме дека најмногу фокус треба да посветиме таму. Ви благодарам. Премиера имао пред неколку дена предмет околу субвенциите во земјоделието. Дали ова денеска не е влегување во предизборната кампања на последниот ден пред изборите председателски и ваквото промовирање? Значи, апсолутно не, заради тоа што гледате дека и како премиер и министрите имаме владени активности кои што ги тераме. Ние не сме овде со кандидатот и ги тераме тие владени активности кои што секогаш постоеле заради тоа што владата постои и функционира. Законот прави јасно разграничување. Членот 8а уште во 2016 година го има Уставниот суд укинато делот на субвенциите и сосема законски согласно програми кои што се донесени уште со донесувањето на буџетот пред прогласувањето на изборите. Субвенциите се целосно законски, реализацијата продолжува, таа реализација се случува секоја година, токму во овој период, секоја година, во април месец се плаќаат субвенциите за тутунот. Значи, не е нешто различно или нешто поново. Впрочем, и заради тоа Уставниот суд го има укинато тоа како одредба од членот 8а од изборниот законник. Секако, внимаваме на изборите, внимаваме на изборниот законник, внимаваме да немаме никаков вид на влијание, но секако владата постои, таа функционира додека се и распишани избори без разлика дали се тоа локални, парламентарни или председателски избори. До каде сте со преговорите за СЈ и дали очекувате некаков договор до среда, бидејќи е закажана веќе собраниска седница? Работните групи работат. Денеска добив извештај од министерката за правда дека се прават напори веќе за следен состанок. Работат на материјали, околу правни формулации за одредени членови, кои што верувам дека ќе не доближат заедно. Знаете дека нашата намера како влада е да овој закон
многу важен за правосудниот систем во Република Северна Македонија, а посебно за воспоставување на добра иднина на јавно обвинителскиот систем во нашата земја, е важно да го донесеме со консензус. Правиме напори до последниот рок, додека имаме време, додека Европската Унија не го затвори извештајот, тоа е рокот кој што си го дадовме пред нас, да се обидеме по пат на консензус, на вистина да најдеме решение на ова, не така лесно или чувствително прашање како што е законот за јавното обвинителство. Објавени се 6 разговори телефонски. Дали се тие дел од бомбите кои ги имавте вие и дали има истрага МВР, дали спроведува, кои ги пуштил, каде се пуштени и колку такви снимени разговори некој поседува и кои може да бидат злоупотребени? Значи, од министерот за внатрешни работи сум информиран дека тие ги преземаат сите дејствија, секако се преземени мерки согласно законот. Има закони во нашата земја, тие постапуваат, очекуваме одлуки од јавното обвинителство. Знам дека пред некој ден, недела, две колку беше, имаше исто така емитување на бомби кои што допираат и во приватноста и се поднесена е соодветна кривична пријава од страна на јавното обвинителство. Ако се повтараат ваквите работи, законот јасно определува секако како постапуваат институциите. За мене е значајно да се постапуваат институциите. Дали се тоа дел од разговорите, тоа што го имам слушнато, јас ги немам слушнато, искрено кажано, сите разговори, малку ми стана и мачно после долго време, но тоа што го слушнав, да, е од делот на пакетот кој што е предаден во специјалното јавно обвинителство, кое што секако само потврдува дека ние сме само добиле дел од тоа што на времено се правило како неовластено прислушкување, го имало и на други страни, но добро што има закони, се надевам дека институциите на системот ќе постапуваат строго по законите. Јас би сакал нешто да кажем во делот на зашто сме денеска тука дојдени, не сме ни за СЕО, ни за други прашања. Ние продолжуваме да градиме. Јас како инициатор на овие 6 улици, од без разлика, ние не го правиме ова за време на избори, прво. Ова е почнато од многу подамна. Ние продолжуваме и после избори да работиме. Кај што се најсиромашни граѓаните, благодарение со поддршката моја и на донаторите, и на поддршката на владата што ни дозволувате да работиме со нашите донатори, да направиме уште најмалку едно десетина улици и овој народ тоа чека од нас. Денеска темата е околу улиците, не е темата за било што друго да го замараме преседникот, подно преседот на парламентот. Благодарам, продолжуваме да градиме улици. Нека, е, да ставаме да дадат. Значи, не можете вака прво да ги замолчувате медиумите? Не, не. Важно, нема проблем. Целта не е за тоа. Целта не е за тоа. Да. Целта беше, под практично кажано, да ве замолиме да има фокус заради тоа што можете да ни помогнете. Фокус да предизвикате политика не одредува. Нема проблем, еве јас јавно да замолам, ваше како ќе постапите. Целта ни е да мотивираме и други фирми и донатори кои што може да донират на најсиромашните граѓани во нашата земја, да продолжиме да им помагаме. Има уште две локации, десетина улици се исто така во прашање, се работи за нашите деца, се работи за граѓаните на кои што стварно треба да им помогнеме. До тука би застанал, повелете. Прашање ако може лидерот на Дали Ахмети кажа дека за него е прифатливо да се отвори уставот и да се минува начинот на избор на председател на државата, значи во собрание. Дали е прифатливо тоа и за СДС? За нас прво очекувањето е 100% дека ќе имаме успешни избори. Јас не си дозволувам да коментирам што би било, како би било, заради тоа што искрено очекувам и знам дека цензусот можеме да го постигнеме. Кога дискутираме за ситуации, што ќе биде, ако биде, тогаш и демотивираме излезеност. Јас верувам дека ќе имаме успешен прв круг, јас верувам дека ќе имаме успешен втор круг, верувам дека непосредните избори секогаш се подобро дојдени, секогаш ни стојат алатките на располагање и преку парламент да се бира председателот, секој пат ни стојат алатките на располагање да ги повториме изборите, сето тоа ни се нашите правни можности. Но, имаме одговорностите како граѓани да излеземе и да гласаме и да избереме председател на нашата земја. Тоа е право на граѓаните, тие ќе се одлучат кој, но да не ја пропуштиме оваа шанса. Не е изборот на председател, значи нова политичка криза. Не ни треба. Еве не, имаме диалог, разговараме за напредување на законите, реформите и се. Јас сум убеден и уверен дека ќе успееме. Впрочем, еве нека кажат сите политички субјекти во државата, последните анкети кажуваат дека граѓаните чувствуваат огромна одговорност за успешноста на изборите. Јас верувам дека таа огромна одговорност ќе се преточи на дело со максимална излезеност на сите оние наши граѓани кои што се дома. Секако знаеме дека имаме голем процент од граѓаните кои што заминали надвор од државата, но знам дека ќе излезат во масовна бројка. Благодарам. Повелете. Новинарите, тука и министерот Спасовски.
Обвинителството се прогласи дека нема кривично дело, а исто така и МВР се дистанцираше бидејќи нема приватна тужба и писмена пријава. Иако нападот беше документиран и во камера и го видовме сите. Каква порака испраќаат институциите на овој начин со една неказливост вака и непостапување? Значи, институциите постапуваат на вистина согласно закон. Секој граѓанин, вклучително и новинарите, политичарите, било кој граѓанин од било која професија, секогаш може да си постапи по закон. Ако мислите дека е одредена институција, не соодветно постапило, апелирам, анимирам, охрабрувам, формулирајте ја, пријавате и поднесете ја. Институциите ќе постапат. Ако не постапат, ќе носат одговорност и ќе кажат зошто не постапиле или постапиле. Самата институција определува дали некаде има основ за кривична пријава, дали има основ за одземање на слободата преку притварање, дали има основ за поднесување на обвинителни акти или слично. Треба да знаеме дека јавно обвинителскиот систем ги води истрагите. Министерството за внатрешни работи е алатка. Финансова полиција е алатка. Јавното обвинителство е тоа кое што одлучува дали отвара истрага, дали покренува постапка, дали понатаму тоа го преточува во обвинителен акт. Јас можам да апелирам дека институциите мора да постапуваат согласно закон, согласно доказите кои што им се на располагање и да сватат дека постојат заради граѓаните. Јас го чувствувам вашиот порив да анимирате вакви прашања и драго ми е што заедно еве дебатираме и одговараме на ваквите прашања, заради тоа што секој треба да постапува по закон, а непостапувањето секако си носи и кривична одговорност за самите институции и луѓе кои што добиле предмети и не постапувале. Така да јавно обвинителство, ако даде насока за одредена истрага, за одредена предистражна постапка, за одреден јавно обвинителски настан или било каква наредба, Министерството за внатрешни работи ве уверувам 100% ќе постапи, другите државни институции кои што се алатка буквално на јавно обвинителскиот систем на државата исто така ќе постапат се во функција за да потврдиме дека постојат заради граѓаните. Тоа е смислата на нивното постоење. Повелете други прашања? Премиерот на прашњеве околу прашањето за избор на претседател. Дали евентуално со ВМРО имате разговарано околу тие две опции што ги спомна министерката Десковска со оглед на тоа што е потребно двотретинско мнозинство за заменување на уставот? За избор на претседател за кој за? Двете опции што ги спомна министерката Десковска вчера за избор на претседател на државата доколку не се постигне цензус во иднина да... Не, немаме разговарано. Ние веруваме дека ќе победиме при успешен цензус. ВМРО да ПМН не верува дека ќе победат при успешен цензус. Поддржуваме двете страни независни кандидати. Тоа е добро. Значи, двете страни кога се надева дека ќе победат, дека ќе успеат со своите концепти, тоа е добро. Победниците исто така има должност тоа да биде регуларно, законски, јас реков кристално чисто. Оти кога победувате, сакате таа победа да биде неоспорена од никој. И тоа е добро. Јас верувам дека двете најголеми политички партии, а со нив и сите други политички партии во Република Северна Македонија ќе сторат се да имаме фер, демократски, регуларни избори, успешни избори и секако победникот да биде на крајот председател на сите граѓани на Република Северна Македонија. Нашиот фаворит го знаете, нашите аргументи ги знаете, секаде ги повтараме, но не би сакал еве овде да ја злоупотребам оваа можност. Секако јас уште една само ќе потврдам дека цензусот е нешто кое што е обврска на сите и верувам дека ќе го постигнеме, а второ, немало ни причина да разговараме заради тоа што и двата концепти, еве така да ги кажам, веруваат дека ќе успееме во нашите аспирации за победа на овие избори, а секако тоа е возможно и при успешни избори.